Два несреќни случаи во кои изгореа луѓе. За само една недела двајца мажи беа жртви на огнената стихија. Едниот 80, другиот 62 годишен. Пожарот во кој страдаше старецот во Свети Николско настанал поради неисправната електрична инсталација, покажа увидот на надлежните. Второто јагленицано тело го пронајдоа пожарникарите по гасењето на пожарот во бараката во Кочани. Живеел сам во субстандардни услови. Имаат ли надлежните одговорност за ваквите случаи во кои страдаат човечки животи? Често од жртвите се од социјално ранливата категорија на граѓани, оставени сами на себе, корисници на социјална парична помош. Услови никакви. Нема струја, нема ништо и така. Викаше онекна, вика, социјална да земам, вика, леб да земам, да она. Земал ли социјална, нели, не знам. Дали едукацијата затајува на терен, превенцијата од пожари е најсигурна заштита? Пожарите во зима стануваат разорни и опасни. Плински боци, вклучени греалки, неисправна инсталација, неисчистени оџаци се најчеста причина за пожарите, а факторот човек е оној кој од невнимание го пали фитилот. Најчест причинител, значи, за пожарите на објектите и на отворен простор е човечкиот фактор. Значи, невниманието на човечкиот фактор. Програмите на надлежните предвидуваат сет мерки со кои може да се намалат опасностите од пожарите фатални по човечкиот живот, но се бара и вклученост на институциите. За намалување на жртвите од ранливите категории на граѓани, особено категоријата постари граѓани, потребно е сите субјекти вклучени во системот за заштита и спасување, а особено единиците за локална самоуправа, територијалните противпожарни единици, Министерството за труд и социјала, Дирекцијата за заштита и спасување и други, да продолжат заеднички да работат на унапредување на превенцијата во смисол на едукација на овие категории граѓани преку спроведување на соодветни обуки, кампањи, работилници и слично, и постојано информирање за опасностите од природните непогоди и други несреќи и постапување во случај на нивно настанување, велат надлежните од Дирекцијата за заштита и спасување. Во Свети-Николското село Богословец во пожар изгоре маж, на нива во Виничко Јакимово се запали старец. Старица изгоре во селото Горни Подлог Кочанско. Вчерашниот фатален исход од пожарот во импровизираната барака ја однесе четвртата жртва за шест месеци во општините на истокот.